Е важен ден за Република Македонија. Македонија одлучува за локалните избори, за градоначалници, за совети. Меѓутоа е важен и од аспект на потврда на она што се случуваше во изминатиот период за Република Македонија. Најважно од сѐ е денеска граѓаните на Република Македонија да можат самостојно да донесат својата одлука, да имаат можност без притисоци, без закани, без уцени да го остварат своето гласачко право. Апелирам до граѓаните на Македонија да навистина на еден достоинствен начин покажеме дека и овој ден ќе даде придонес кон реформите во македонското општество. Што ќе им порачате на граѓаните на Македонија денеска? Па, пораката веќе ја кажав. Денеска, покрај сите напори кои што ги прави владата на Република Македонија за остварување на реформските приоритети, за приближување кон членството на НАТО и Европската Унија, за достоинствен живот овде во Република Македонија, важно е да покажеме како држава дека имаме капацитет да организираме фер и демократски избори на кои што граѓаните ќе донесат самостојна одлука. Јас верувам апсолутно во капацитетот на граѓаните, во капацитетот на институциите во Република Македонија и се надевам дека ова ќе биде еден чекор напред за Република Македонија. Како го кажавте дека досега е мирно, имате ли некакви информации, некакви забелешки околу изборниот процес? Досега процесот се одвива мирно и нашите очекувања се дека нема никакви проблеми во остварувањето на избирачкото право, затоа треба да помогнат сите, и политичките партии и граѓаните на Република Македонија, да го завршиме овој ден успешно, сѐ со цел да навистина тој позитивен мотив, таа надеж која што има за Република Македонија ја загарантираме и на денешниот ден. Благодарам.